Стар леб по пониска цена на пазарот во Облешево. За да се преживее тешката финансиска ситуација во државата, од Скопје во Облешево се носи леб кој се продава по цена од 10 до 15 динари. Ама и овде заработувачката е сведена на нула, оти веќе нема кој да купува. Граѓаните се иселуваат не само од селата, туку и од цела држава, па како што велат трговците, нема кој да купува ниту бајат леб. 10, 15 динара. Таа е цената. Вие од каде сте? Јас сум од Скопје. И иначе, има ли еве луѓе кои што? Па луѓе слабо, нема луѓе више. Луѓето се иселија. Доаѓаме тука само да колку да преживееме. И ние и овие другите останати. Иначе другото, што да кажам? Значи, све е кажано. Нема што да кажуваме на држава. Знаат тие премиерите таму што си ги качуваат платите, а ние мизерија само. Те казни, те ова, те она, не знаеш прво за што да работиш и како да работиш. И вика бегаат луѓето, ќе бегаат. Јас сум тој првиот што може, и ако одобрат тие работи, ќе избегам. Ако сум на 60 години. Значи, нема живот. Порано велат кога имало сточен пазар, лебот се трошел повеќе, оти луѓето го купувале за стоката. Сега останале едвај малкумина, кои поминуваат и бараат стар леб по пониска цена. Претежно е за стока. Ама и стока нема. Пазарот беше понапред преполн, со луѓе, значи игла не можеше да фрлиш. Одеше све. И сите функционираа. Значи, забранија свињите, стоката, еве, гледаш, само возила, боже, автопазар е, а не сточен пазар. Граѓаните велат за стоката поисплатливо е да се купи стар леб по пониска цена, ама согласни се и тие дека се купува се помалку, оти и помалку се чува стока.